Абе, нема шанси. А може ние да поставиме едно прашање? Како со мандати истечени две години вие планирате да гласате тука? Имаме сите документи од Централен регистар. Сите. Јас сум студент, ти си нелегитимен да влезеш внатре, може да се гледа блокада. Дали сакате да дојдете да направиме состанок, затоа што не? Не, со нелегитимни тела нема состаноци. Состаноците ќе бидат со оние кои што имаат право да носат одлуки. Избори има сега на Криминални избори. Криминални избори. Кога последен пат си излезен на избори? Кога последен пат си избран? Две години? Зошто? Зошто доцна? Кој се огласи? Кога ти истече мандатот? Кога ти истече мандатот? Свесен ли си за тоа? Каде е потпишаниот правилник? ЗПУК била најпроназаден тоне цел универзитет во моментот. А не, може само секунда. Нема со тебе академско, академско Македонка. Не зборуваме со Тоа е затворена врата беше. Бевме. Ајде се спираме. Соросини не кажа. Уфаца не кажа. Напредувате цело време. Соросини. Ајде, не, добро. Ајде, ајде. Секунда. Значи. Може вака. Ајде да го слушаме. Значи вака, пред медиумите да кажеме јавно дека со нив нема што да збориме, може само со ректорот да збориме и да се договориме под кои услови може да се. Мене има покана. Ама ти си нелегитимен за тоа. Кој си ти, објасни? Ај, представи се. Не, вака, во моментот зборуваме со факт. Човекот не постои. Не знаеме дали е студент, не знаеме. Немаш право да покануваш никого, ништо. Те молам, иди си дома, не земај тука простор. И затоа го поканувам ректорот Велимир да дојде и да разговара со нас. А не да праќа нелегитимни студенти тука. Срамота!